Добра ви вечер. Време е за највозбудливите минути во неделата, нашето лото извлекување, игра на среќа која што не потсетува дека сонот сепак може да стане реалност. А да се надеваме дека вечерва ќе ги извлечеме токму вашите среќни броеви, дека некој од вас ќе стане добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува над 51 милион денари, а тоа претворено во евра е над 829.000 евра. Можеме да започнеме со извлекувањето откако ќе го добиеме зеленото светло од нашата комисија. Добро вечер за вас. Добре ни дојдовте вечерва. Претседател е, како што можете да видите, господја Билјана. Дали е направена она потребна проверка? Дали можеме да стартуваме? Благодарам, Маријана. Сѐ е подготвено и оваа вечер. Може да го започнеме ова вечерашно 80-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така да се надеваме на седумка, да се надеваме на црвено топче или пак на освојувањето на нашата Џокер премија. Ајде, започнуваме, одиме со краток џингл, веднаш потоа можеме и да ги извлечеме среќните лото броеви. Како играла Македонија, дознаваме токму сега. Вкупната уплата за вечерашното коло е 4.339.080 денари. Има одиграно 144.636 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 2.169.540 денари и фондот за седумка, како што кажав и на самата најава, над 51.200.000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите, дали можеби ќе ни донесат нов лото милионер. Над 829.000 евра изнесува вечерва нашата седумка. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 27. Започнуваме со бројот 27. Заокружете го овој број доколку го имате одиграно на вашето лото ливче. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот број е бројот 37. Го извлековме бројот 37. 27 и 37. Одиме понатаму, на ред е третиот број. Третиот број е бројот 31. Заокружете го бројот 31. 27, 37 и 31. Продолжуваме со извлекувањето на четвртиот број. Следниот лото број е бројот 11. Го извлековме бројот 11. Веќе имаме добивки со четири погодоци, како што можете да забележите, во овој миг има над 70 четворки. Во исчекување сме на следниот број, а петиот број за ова вечерашно коло е бројот 10. Заокружете го бројот 10. Овој број ни носи што? Многу добивки со четири погодоци и сега за сега осум петки. Продолжуваме понатаму, на ред е шестиот број. Шестиот број е бројот 32. Го извлековме бројот 32. 32. Шестиот број ни донесе добивки со пет и четири погодоци, сѐ уште немаме шестка. Нам ни остана уште само еден број до крајот, а ова наше извлекување го завршуваме со бројот 17. Последниот број е бројот 17. Овој број ни донесе една шестка и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 27, 37, 31, 11, 10, 32 и бројот 17. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 10, 11, 17, 27, 31, 32 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва имаме една шестка со вредност од 470.592 денари. Со пет погодоци имаме 147 добивки со вредност од 2134 денари. И со четири погодоци имаме 2003 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 51.700.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија вечерва добивка. Една шестка, многу петки и многу четворки. Оние кои што не се најдоа на нашата добитничка лотолиста, нека не очајуваат, нека веруваат во среќата, нека бидат постојано во игра, затоа што со среќата никогаш не се знае. Може слободно да си ги уплатат своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или пак онлайн преку нашата веб страна loto.mk. Е, сега сакам да споделам со вас нови вести од сајтот каде што паѓаат најголемите џекпоти, тоа е megawin.mk. Нашиот Juicy Cash џекпот достигна вредност од над 8 милиони денари, еве како што можете да забележите, од секунда во секунда оваа сума се зголемува. Доколку сакате да станете добитник на оваа сума, знаете што треба да направите, да кликнете на megawin.mk да се вклучите во игра. Само за потсетување, неодамна го добивме и среќниот добитник на најголемата премија на нашиот Juicy Cash џекпот, што изнесуваше над 17 милиони денари, така што верувајте во среќата, влезете во онлайн игрите на среќа токму со вашето учество преку нашата онлайн платформа megawin.mk. Можеби ќе имате среќа да станете добитник на некоја милионска сума, никогаш не се знае. А сега во продолжение сакаме да ве потсетиме и на нашата среќна добитничка која што си освои прекрасна премија од Инстант лозот Титаниум. Ајде да го проследиме прилогот. Кога среќата се бара и чудата се можни. Инстант лозот Титаниум донесе среќа на уште еден верен играч од игрите на среќа на Државна лотарија. Овој прекрасен автомобил Ford Focus го освои нашата среќна добитничка, госпоѓа Лидија Перовиќ. Честитки, Лидија, за вас, повелете. Честитам од срце, госпоѓа Лидија, како сте? Одлично. Среќни ли сте? Среќна, него како? Ваква кола да се добие, треба и да се гребе. Така е, треба да се верува. Ако не се гребе, нема добива. Ова се клучевите за вас. Ви честитам. Ајде да ве навратам на оној среќен ден кога го изгребавте среќниот Инстант лоз, го гребавте тука пред нашето среќно продажно место во Не, дома. Сити Мол. Дома. Го купивте тука? Тука си го купам, тука си уплатувам, лото си играм дуго години и гребки си гребам. А после тоа си го гребам дома. Кога ќе дојдам, ставам наочаре и така. И? И гребам и гледам дека ми паднала кола. Среќата ја споделивте со вашата ќерка. Така. Во моментот кога ја соопштивте среќната вест, каква беше нејзината реакција? Па, и веруваше и не веруваше све док не виде. Кога виде, тогаш веќе се увери дека е. И така дојдовме овдека во вашата овај, лотарија. Да, во продажното место во Сити Мол, да, така. И дечкото погледа и рече: „Вие сте добитник на кола.“ Кој ќе ја вози колата? Вие колку години имате? Ќе ја вози мојот внук. Значи, внукот е денеска тука со нас. Димитар, ти честитам. Ви благодарам. Каква беше твојата реакција кога твојата баба ти соопшти дека ете ти ќе ја возиш оваа кола? Премногу изненаден. Искрено да ви кажам, 20-ина секунди како шок ми дојде и, ама за вакви убави работи, нормално, фала и на неа што, ете, доби, па реши да мене да ми ја поклони. Е, денес е специјален ден, на госпоѓа Лидија и е роден ден. Така е. А јас имам посебен подарок за вас. Инстант лозови, Урбан стил. Може да освоите тука електричен мото. Одлично. Јас ќе го возам, Димитри ќе вози колата. Ако гребеш, ако уплатуваш, ако играш лото, увек си у добиток. Никогаш нема да не добиеш. Честитам уште еднаш, ви испраќаме овде со нов автомобил заедно со вашиот внук, со Димитар. Да се видиме повторно за убаво. А јас сум Лидија Перовиќ, добитник на оваа убава кола. Колата ќе ја вози мојот внук Димитри. Така е, треба да се верува во среќата, доколку сакате вие да си освоите ваков прекрасен автомобил, знаете што треба да направите, да се вклучите во нашата Инстант лотарија, односно да го побарате својот среќен Инстант Лос Титаниум. Е, сега, драги мои, стигнавме до втората игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот, одиме со џингл. Така, заеднички можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното коло е 582.540 денари. Фондот на добивки е 291.270 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2.880.000 денари. Извлекувањето може да започне токму сега. Топчињата нека паднат во овој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, да видиме кои ќе бидат среќните Џокер броеви. Првиот број е бројот 5. Вториот број е бројот 2. Третиот број е бројот 4. Извлековме 0. Па запишете го бројот 3. И како за крај го имаме бројот 1. Ова е комбинацијата 524031. 524031. Можеме да го проследиме и официјалниот извештај. Извештајот вели што? Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 19.350 денари. Со три погодоци имаме 32 добивки со вредност од 1209 денари. Со два погодока имаме 353 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 3259 добивки со вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2.920.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, но останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Со Лото 7 се дружите секоја среда и секоја сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Довидување од мене и од целиот тим на Државна лотарија. Останете на оваа фреквенција.